Пари нема, фирмите 6-7 месеци чекаат поврат на ДДВ. Еве ги, странските инвестиции немаат исплатено сѐ уште државна помош која што им следи со договорите за странска инвестиција у тирзовите. Втора година поред, мислам, не се исплатени. Две странски инвестиции си одат, затвараат фабриките, погоните, другите отпуштаат работници. На пример, има у Битола една од тие странски инвестиции кој што отпушта државјани на државава вработени таму, вработуваат луѓе, носат со автобуси од Ниш, од Врање, од не знам каде. Па нашиве зимаат по 1500, 2000 евра плата, овие зимаат по 1000. Околу тие работни дозволи, каков бизнис се прави со тие дозволи од страна на АНБ, бидејќи АНБ има сектор за странци и ги проверуваат сите пред да дадат дозвола. И тука има сериозен бизнис, сериозен криминал во таа ситуација. Земјоделците немаат субвенции, или намалени им се субвенциите, или им се исплаќаат на рати, прехрани, на пример. Имало за 10 декари, било 10, 11 илјади, 12 илјади денари зелена нафта. За 1 хектар следуваше околу 200, 230 евра следуваше, ама еднаш годишно се дава таа. Сега е 8 илјади.